Значи, луѓе кои во Русија се противат на оваа војна, веќе е дојден во ситуација во која мора да ги уапси, тие се во притвор. 5000 луѓе се во притвор, тоа не е добра, тоа не е добар наратив, дури ни дома. Дали ова може да биде почеток на крајот на Путин? Ако земе некој поголем замав? Ако продолжат овие санкции неколку години, да. Ние порано секогаш сме сметале и доктрината на поранешниот Советски сојуз, па и сега на Русија, била дека тие можат релативно независно да функционират, да, за некои работи, да, но веќе светската економија и светскиот поредок е веќе толку глобален, што санкциите кон Русија ќе болат. Сепак, тие може би имаат доволно храна, минерали, суровини, сепак е Русија голема, но нема да имаат пристап до нови технологии. Нема да имаат, ние забораваме дека во санкциите е вклучена една, може би, превидена, тие немаат веќе пристап до чипови нови. Немаат пристап до светски текови. Немаат пристап до електронски светски текови. Мислам дека Путин ќе мора во Русија да владее со многу потврда рака, ако сака да го задржи, да задржи својата контрола на руското општество, и мислам дека тоа ќе му оди се потешко и потешко. Дали е почеток на крајот, може би е, но мислам дека тоа допрва треба да се види краткорочно, не. Но на среден рок, мислам дека ќе му се разнижа позицијата. И сега, кога сме кај овие санкции, има и онакви кои што се воведоа, кои што се надворот политичко-економскиот и економско-социјалната сфера, значи санкции во областта на културата, во областта на спортот, во областта на музиката, во областта на театарот и филмот. Колку ова практично значи дека политиката е инфилтрирана и во сите овие сектори? Па не, за жал, тоа што ние забораваме, што заборавивме во годините токму после падот на Берлинскиот зид, колку војната е тотална. Дури еве кога зборуваме ние за санкциите, зборуваме за обсек на санкции. Порано кога имало војна, немало обсек, него имало комплетен прекин на целокупните односи меѓу двете земји. Која била трговијата меѓу Франција и Германија за време на Првата светска војна? Или кои банки меѓу себе разменувале пари? Или па кои фирми од Германија извезувале во Франција и обратно за време на Првата светска војна? Малку се забораваме дека некои работи, дека војната била тотално, комплетна. Прашувам затоа што, например, никој не ги натерал ФИФА и УЕФА да ги отстранат руските тимови од сите европски надпревувања. Евровизија да ја отстрани Русија од надпревувања. Тоа што мене не ми се допаѓа, прво ќе тргнем од вашата сфера, од медиумската сфера. Значи, не ми се допаѓа ни фактот што Русија денес, нели, Russia Today и Спутник Ньюс се исклучени од целокупното медиумско и дигитално пространство на Западот. Исто така, воопшто не ми е, не може да го оправдам тоа што Ехо Москви, Ехото на Москва и телевизијата Дожд се исклучени од целокупниот дигитален простор во Русија. Значи, опозицијските руски медиуми во моментов не зрачат на територијата на Русија. Остана уште ова, како се викаше, Новаја газета, дневниот вестник, кој што се уште печати, меѓутоа, предпоставам дека доколку ова се расшири уште подолго, дека и тој ќе биде затворен во Русија. Значи, не е убаво. Според мене, цензурата не е начин на кој што треба да се одговори на пропагандата, на дезинформацијата или на поинаквата информација. Значи, против наратив се бориш со наратив, не се бориш со забрана. Затоа што лесно од забрана на надворешни медиуми се стига забрана на внатрешни медиуми. Ако јас не се чувствам убаво заради некоја вест или заради некоја манифестација, тоа не значи дека таа треба да биде забранета. Така што во тој дел развојот на настаните не ми се допаѓа и затоа морам да го поздравам ова што го прави Европската федерација на новинари, која што го осуди едното и другото. Значи, ниту треба да се забрануваат Russia Today и Спутник Ньюс на Западот, ниту Ехо Москви и телевизијата Дожд на територијата на Русија. Во однос пак на ова што стигне, например, ја уште се чудам. Јас сум бил, например, тоа е еден прекрасен оркестар, Загребската филхармонија, што реши да го изфрли од програма Чековски. За мене тоа е нешто вон памет. Ке војуваме против Чековски, кој што пред 200 години умрал, кој што е дел од глобалната култура, но глобалното наследство, затоа што нешто требало се направи некој чин.
Па се што знам се да земеме од дома да ги фрламе книгите од Гоголь? Не, Гоголь нели затоа што е прашање дали е русин или украинец, малце се меѓутоа еве да речеме Толстој сега не треба да го читаме или пак еве новиве автори еве Сорокин, еден автор кој што е против Путин, да речеме, кој што е многу популарен, сега треба да престанеме да го читаме. Или исто и со спортистите. Пазете, Данијел Медведев, кутриот, едва и дојде до прва позиција на светот, сега нема да може да настапува. Значи, меѓутоа, да се вратам на тоа, тоа е цената на војната. Војната е тотална. Уште старите римјани велеле, кога зборуваат оружјето, молчат музите. Кога зборува нели оружјето, нема ниту уметност, ниту, молчи правото, тоа е втората поговорка. Значи, суровоста на војната ни се врати нагло, после долги години заспаност, да речеме, во целиот свет. Добро, ние од поранешна Југославија имавме некои епизоди, не сме до толку неначнати, ако можем да, така да кажем. Меѓутоа, е едно глобално будење за тоа дека хоророт на војната е секогаш задаголот. Туку што пристигна информација дека Вучич истакнал дека Србија ја поддржала резолуцијата на Обединетите нации и ја осуди руската инвазија. Малку ја видел да го прокоментираме, бидејќи беа некако нејасни ставувите на Србија во однос на целата оваа инвазија. Практично Србија не се приклучи кон санкциите. Од Европската унија еве сега кажува дека го осудува ова што го прави Русија. Тоа може би влегува во делот на последиците за Балканот, кои не ги ни начнавме. Еве ова што го прави Србија сега е една од консеквенциите на тоа, на оваа инвазија, тоа е дека овој дел на светот, Балканот, заедно со Молдавија, Естонија, Латвија, Балтичките земји, ќе стане посериозна мета на интерес. И за Русија, и за Западот. Ова значи само дека има притисок кон Србија да избере страна. Нашата геополитика е таква да ние и географски, ако сакате веќе, припаѓаме во НАТО и во ЕУ. И тука Србија нема што многу да... ќе и се намалува маневарскиот простор. Во насоко на тоа да е делото од обраќањето на Вучич, вели вака, Србија се соочува со огромен притисок и тоа што малкумина сакаат да ја слушнат вашата аргументација, тогаш ве е јасно колку е тешка нашата позиција. Србија традиционално има пријателски врски со Русија и најмногу сите земји во регионот, може би се исклучок на Бугарија, и Вучич од секогаш се гордел со неговата воена неутралност и Србија до сега нема поднесена апликација за НАТО, напротив, има лоши односи со НАТО. Ова сегашнава ситуација ќе натера Србија да ја размисли таа своја стратешка позиција, сигурен сум дека имало притисок. Мислам дека во таа смисла предодредена е приказната која Србија мора да ја подржи, не може да ја подржи руската инвазија на Украина пре комплици. Невозможен е тој наратив, а генерално за Балканот што тоа значи? Ќе значи забрзување на разрешување на прашањата. Овде според мене тоа значи и за Македонија, и за Босна, и за Косово, и за Србија, па и за Албанија, и за Црна Гора ако сакате. Ние треба се подготвуваме за некакво забрзување на таа разрешница, бидејќи забрзувањето може да е и добра вест за нас, може да е и лоша вест за нас, зависно од тоа колку сме подготвени за тоа да ги заштитиме нашите национални интереси и така натаму и така натаму. Меѓутоа мислам дека западните сили, меѓународната заедница која припаѓа на овој блок, нема да сака премногу отворени прашања, но и Русија истовремено ќе се труди да го засили своето влијание на Балканот, бидејќи како што Украина и Грузија се за нејзе црвена линија, не и одговара нестабилен Балкан, бидејќи тоа ќе го фокусира НАТО цело време на една линија на биполарност со Русија, која на Русија не и одговара. Така што ние треба да очекуваме засилен интерес за овој регион, веќе такви најави постојат. Се зборува за забрзување на пристапот кон ЕУ, па дури за Украина и за Грузија. Не знам дали ние тоа можеме да го искористиме, дали тоа ќе помогне
во овој тековен спор со Бугарија, но секако ќе има обновен интерес за Балканот, за Балтичките земји и за оние земји кои се на граница на таа линија од Естонија до Грузија од меѓународната заедница. На Хантингтон линијата, мислиш да. Значи само сакам да кажам дека председателот Вучич игра една политика на самата ивица, ако можеме да кажеме, моето име си го користам тука. Не знам колку нему му веруваат целосно на истокот во Москва, не знам колку му веруваат и на западот. Сеќавате после подпишувањето на Вашингтонскиот договор со Косово, како Марија Захарова, портпаролката на Руското министерство за надворешни работи, ја публикуваше на Твитер или каде беше на сцената од Шерон Стоун, нели, во полициската станица, малку вулгарно, нели, меѓутоа предпоставам дека пораката беше можна јасно прочитана од Белград. Истовремено, во однос на НАТО, точно е тие вела дека немаат намера да се членуваат во НАТО. До некаде логично заради нивното јавно мислење. Значи, ја не сум видел анкета во Србија каде што под каде што противењето на членството било под 80%. Се. Не можете вие, вие сте демократска земја, имате јавното мислење ви дава некој маневарски простор, ама 80% од луѓето кои викаат не сакам, нема маневарски простор. Но од друга страна, ако погледнете вежбавната активност на војската на Србија, ја споредите, речеме, со вежбавната активност на нашата војска, на македонската војска, скледаме дека тие многу сериозно сработуваат со НАТО во сите воени, по сите воени прашања. Што значи дека Србија ја таа политика ја води. Истовремено, ми се чини дека прашањето околу Косово и прашањето околу Босна, односно статусот на Република Српска, е фактор кој што игра улога во нивното изјаснување. Еве и покрај тие нивни блиски врски. Например, Русија никогаш ниту помисли, ниту даде изјава, ниту направи чекор да ја признае анексијата на Крим од страна на Руската Федерација. Исто така и сега. Не верувам дека Србија ќе помисли воопшто да влегува во некакви си луди авантури да ги признава Донецк и Луганск или било што да прави. Тие тоа гледат како една вид на домино. Не знам тоа дали така гледа Додик во Босна и Херцеговина, меѓутоа мислам дека и во Босна и Херцеговина се надевам дека мудроста ќе победи, затоа што таму очигледно дека е потребен еден нов договор помеѓу трите конститутивни народи. Тука посебно виси во моментов хрватскиот народ, кој што се чувствува дека е надгласан за тоа што не може да избере свој член на председателството, што е легитимна грижа. Истовремено се разбира дека и граѓанските партии во Босна и Херцеговина бараат да склизне државата кон еден граѓански консул за разлика од овој сега што го има, но тоа создава една невралгична точка на Балканот. Во однос на Украина и Грузија и Европската Унија, она што до сега го видовме е, ајде да бидам искрен, се само вербални еквилибристики. Значи, Зеленски беше многу јасен. Тој бара итно членство, така? Ако не итно членство, бара итен кандидатски статус. Да, по специјална процедура. А на тоа се одговори дека ќе работи Европската Унија во рамки на процедурите да има возможи доаѓање до кандидатски статус на Украина. И може ли да вчера... се случи тоа ако се земе предвид вчера вонредната седница на Европски парламент, овации, аплаузи. Да, борете се тоа меѓу. Дел од европратениците носеа маечки со руско знаме. Ама, чекайте, сега на Зеленски му требаат маечки со украинско знаме и аплаузи или нешто друго му треба? Не, зборувам за пораката која што се пренеси. Борете тоа, ама бомби паѓаат врз Киев. И сега он ке се брани со аплаузи или и со маечки или со нешто друго треба да се брани таму. Значи, ворете сето тоа и солидарност покажана и така натаму. Меѓутоа, мислам дека мисле на именка да се кажува дека Украина или Грузија утре ке добијат кандидатски статус. Мислам, ворете, може би ке има некој датум за датум или како да речеме кандидатски статус за кандидатски статус. Меѓутоа, во услови на војна, во услови на Грузија гледате и таму има проблем со границите, со присуство на руски војски и така натаму. Членство во малку ми е тоа, малку ми е тоа чудно дека ќе се случува. Она што сум сигурен дека ќе се случува е дека кога избувнува војна и кога нештата стануваат воку сурови на светската сцена, тогаш секој пол на сила настојува да си ги сплоти и да се ги контролира своите сојузници. Што значи, ќе имаме едно големо враќање на Соединените Американски држави на европско тло, посебно во делот со НАТО. Ќе имаме исто така
од другава страна, Русија ќе си ги собере од овие, како се викаше таа нивната организација, се ги интервенира или во Казахстан преку таа организација, исто така ќе ги собере под една своја челична шапа. И во тој дел, предпоставам дека е можно придвижување на евроинтегративните текови за целиот Балкан. Затоа што европската интеграција ќе го направи Балканот и де факто, и де јуре дел од заедничкиот европски пазар, и тоа веќе дава еден вид на друга димензија геостратешка, геополитичка, каква сакате и така натаму. Во моментов и покрај тоа што е Македонија членка на НАТО, во моментов не знам, Албанија членка на НАТО, сепак има една недефинираност, затоа што ако гледате картата на Европа, како кровна е, фали нешто во средината, тоа е Балканот, односно земјиве кои што не се влезени. Од една страна. Од друга страна, ние имаме совршени врски со нив. Ние во многу делови сме де факто дел од тој заеднички пазар. Понатаму, олеснете процедурата за наши граѓани дури да се вработуваат во Европа и така натаму, меѓутоа не сме членка. И предпоставувам дека ова ситуација можна е да ги забрза тие текови. Е сега како? Ја не верувам дека сигурно која ќе се разбуди Сабајле на Урсула Вон ден Лејен, прва работа е тоа како ќе ги забрзи интеграцијата на Балканот или на Борел, или на било кој друг. Значи, додека говори оружјето ваму во Украина, мислам дека не може ние да очекуваме дека тука ќе има некој си посериозен поглед, посериозно придвижување. Истовремено, сега не сакам да свртам, не ви го знам планот за понатамошното водење на мисијата, меѓутоа, пред два дена видовме едно големо лицемерие, например, во тоа барањето за поддршка на итното членство на Украина во Европската Унија. Прво подпишена беше Бугарија. И се од скопска перспектива лицемерно делува тоа. Знаете се, и јас би сакал Украина да биде членка на Европската Унија. Зашо не би сакал? Меѓутоа, мислам дека Бугарија својот европотенцијал и својата поврзаност кон европската идеја и својата поддршка за Украина ќе ја даде, еве да рече, еве војна има безусловно Македонија го дигам ветото, а има каде да се придвижиме. Би спаднала ли Европската Унија на пример лицемерна ако се оствари тоа сценарио на и таа жилба на Зеленски и Украина брзо да влезе во Европската Унија, да речеме ние да немаме некаков начин да го искористиме тој воз, бидејќи би требало претпоставувам и нашата влада малку по да. Да истактизира што и како и зошто. Ке ти се извинам само Ердоган, не знам дали го виде вчера, имаше една изјава која што уште не знам дали е цинична или е искрена, кај што каже дека тој ја поздравува одлуката да се забрза приемот на Украина кон Европската Унија. Сега, следејќи го него низ годините, мислам дека имаше еден скриен цинизм тука во целата таа работа. Па за земја која преговара две децении, да, секако. За двојните аршини. Има. Знаете како, кога зборува оружјето, кај двата пола, како што вели, се роди сега еден популизам. Ќе се роди една желба на претерано покажување кој на која страна е. Дел од елиминацијата на Чајковски во Хрватска е дел од тој популизам. Да. Кој реално нема основа во реалноста. Јас лично мислам дека се мали шансите Украина да добие кандидатски статус. Може би некаков хлад, high level ascension, или некаква замена за стабилизација и асоциација, некаква брза трака. Но во моментот Европската Унија не може да додели кандидатски статус, ниту пак членство, бидејќи не знае на кого доделува. Таа не знае таму на крај што ќе остане од таа земја. Не знае каде ќе биде владата на таа земја, која територија ќе биде под контрола на владата на која би доделила евентуално кандидатски статус. Така што, како што рековме на почетокот, мислам дека овој чин целата меѓународна заедница ќе го исчека. Ќе почека да види како ќе изгледа конечната ситуација на терен, па потоа ќе размислува за наредните чекови. Се разбира, за нас звучи непријатно кога Бугарија прва е подпишана на списокот за брзо зачленување на Украина во Европската Унија, а при тоа кај нас има активно вето. Но мислам дека Османи реагираше на тоа, имаше официјална изјава дека ние поддржуваме процесот на проширување, меѓутоа по ред.
Бугарија, како што ви лица, ако сака да го покаже својот европски дух, има каде да го покаже, пред, има кој чека на ред пред, пред Украина, меѓутоа, ќе биде дел и од вештината на нашата држава и нашата дипломатија да го искористи овој момент. А потребно е да се сенситизира Европската унија за тоа дека отворени прашања на Балканот не се во, па ако сакате и во воената, не се ни во воен интерес на, на НАТО, дека не се ни во геостратешки интерес на Европската унија. И ние малку до сега наивно сме гледале на така нареченото руско влијание на Балканот. Со Украина се покажа дека руското влијание од културолошко многу брзо може да стане воено влијание. А руското влијание на Балканот не е мало и не е за запоставување. Многу изненадувачки е што имаше многу македонци кои што практично го поддржуваа тоа што Русија го прави на Украина. Барем од она што можеше да се забележи на социјалните мрежи. Тоа е дел од една носталгија за добрите стари времења на, на, на мајка Русија. Инаку мислам дека во реалноста во Македонија се работи за некој пркос или за некој, да не го наречам се ирчество. Инаку во Македонија редовно поддршката за членството во НАТО и во ЕУ е над 80%. Така што тие две се во колизија. Освен последново. Па 78, да речеме, последното. Така што не верувам дека Македонија културолошки е нешто близка до Русија. Мислам дека повеќе се работи за прекос и повеќе се работи за гнев, што смета дека Европската унија не разочара со, со но постојано кокетирање со почеток на преговори. Ние, Македонија, например, по официалните извештаи на Европската унија, по-подготвена за преговори од сите земји кои веќе преговараат со ЕУ. И има тука една хипокризија, се разбира. Меѓутоа, не е доволно Европската унија да разбере дека има уште една дупка во, во Европското прашување и ние треба таа дупка да ја искористиме. Значи, за нас е сега моментот да ги активираме тие прашања. Апсолутно од оваа перспектива кога луѓе гинат во Украина, банален изгледа спорот помеѓу Македонија и Бугарија. И мислам дека и сега време тој да се пренебрегне, да се стави на две паралелни траке, а не на, на консекутивна. Прво договор, после преговори. Тие две може да течат паралелно. Но, ќе видиме што ќе се случи. Извини, Петр, само банален дел, меѓутоа има една длабинска компонента, затоа што ако следиме дел од ова толкувањето зашо Русија влезе во конфликтот, прашањето идентитетски, што е украинец, е едно од прашањето што сега се решува со бомби. Така е. Прашањето што е македонец, во моментов ескалира помеѓу Македонија и Бугарија медиумски, политички и така натаму. Не дај Боже да ескалира и на тој начин. Ева е добро, ајде. Во НАТО сме, може би нема да биде така, меѓутоа, има тука една паралела во, во длабината на, на едниот и на другиот конфликт, иако се согласувам дека, еве, во аспект кога ова се случува, што гледаме на екраните, ова делува чудно, но во однос на реакцијата на нашето население, мислам дека станува збор за една, едно чувство на нашиот народ и не треба да му замериме на нашиот народ. Значи, ова чувство не е од сега, ова чувство е минимум таму од Бадинтерова комисија па навако, 91 година. Значи, Македонија како мала земја, ја гледаме сега Украина, не е мала земја, ама исто како послаба земја во конфликт. Што е оружјето на послабиот? Оружјето на послабиот е меѓународното право, културата, галванизација на меѓународната јавност. Тоа е оружјето на послабиот. Значи, се што е оружје на послабиот, ние 30 години го потребуваме. И на крајот имавме еден договор во Македонија, преспанскиот договор, кој што ем беше неправеден, ем не беше поддржан од населението, ниту на референдумот, еве гледаме ни на анкетите и така натаму. Значи, тоа е крајната точка. И сега гледаме дека со Бугарија следи уште нешто такво. И нормално е дека овој народ е скептичен кога гледа западниот наратив. Значи, факт е тоа затоа што е изневерен. Се сеќам, јас многу добро се сеќам на тие години, иако тинеџери бевме тогаш, нели мали бевме, 89-та, 90-та, 91-та, кога се распаѓаше Југославија, значи сите надежи беа полагани во европските вредности, во западните вредности, во меѓународното право, демократијата и така натаму. За жал гледаме дека кога работи геополитиката, како што гледате сега на екраниве во Киев, тогаш сите овие вредности се малку на страна. И од тука
Ова скепса ја разбирам на македонскиот народ и разбирам тоа што овдека ја нема истата жестина, да речеме, која што гледаме кога ќе ни дојде до нас некоја дебата од Полска или од Балтикот во нивната внатрешна политика, меѓу нивните обшественици околу осудата кон се тоа што се случува. Ако може сепак да кажам уште нешто, мислам дека и ова е еден прекрасен момент кој што јас сум убеден дека ќе го пропуштиме, за жал. Прв пат по 1945 година има една тешка конвенционална војна во Европа, тенкови, авиони, хаубици и така натаму. Едно чувство на невиден страв се крши светот кој што постоеше до вчера. Во такви услови, ако ништо друго, значи, зачекорува целиот свет во една неизвестност. По мене сега идеален момент заедно да зачекориме. Што значи тоа заедно да зачекориме? Да ги оставиме овие дневни гложења околу работи што се ситници, споредено себе со гледате со тенкови бомби и така натаму. Заедно да зачекориме значи дека мислам дека главниве што се политички сили во Македонија треба да размислуваат сега за една голема коалиција на сериозни луѓе кои што треба да влезат во политиката, дека председателот Пендаровски треба да го превземе тој чекор, исто така тој да го земе лидерството, да се една голема, значи да зачекориме заедно во неизвестноста и заедно да изчекориме од неизвестноста. Тоа би било идеално во моментов, затоа што вознемирени е народот, ништо повеќе нема да го смири од една обединета политичка акција во моментов. Обединета политичка акција прво економска, значи треба да се набави газ, брашно, пченица, сол, сите работи што ќе ги снема во идниот период. Потоа, нашите договорни обврски кон ЕУ и кон НАТО. Сето тоа е многу полесно кога енергијата не иде во тоа дали СДСМ 12 април преспа, ВМРО треба еден да го прави, туку кога сите заедно сега мислиме на тоа како да му помогнеме на народот и како да се поставиме кон меѓународната заедница во моментов. Мислам, за жал, дека тој момент ќе го пропуштиме и дека наместо тоа ќе имаме надпревар на тоа кое е обвинување. Ти си прорусин, ти си антирусин, ти си атлантист, не, јас сум поголем атлантист и така натаму. И една прекрасна политичка енергија која што може да се искористи, ќе отиде за джабе. Бидејќи сме на самиот крај, уште едно прашање имам. Арсовски, дали забележавте доста сличен наратив кај Лавров, Путин и Радев? Ко се земе предвид дека Лавров побара дерусификација на Украина, Радев веќе извесен период бара дебугаризација на Македонија, Путин имаш истакнато дека Украина е вештачка нација, дека украинскиот јазик е еден диалект на рускиот. Звучат ли овие изјави малку на она сценарио и подсетуваат на она ситуација која што ние ја имаме со Бугарија во моментов? Па на извесна паралела да, иако мислам дека се работи за различни проблеми. Видете, секогаш наративот на агресорот е сличен. И тој е секогаш обратен од вистината. Наративот на Белград кон Приштина е дека тие таму треба да го ослободат српското население од чизмата на косоварите. Наративот на Радев кон Македонија е дека тие треба да ослободат Македонија од бугаризација. В сушност е обратно. Тие сакаат да ја бугаризираат Македонија. И декомунизација исто. Да, и декомунизација. Наративот на Путин е дека тие сакаат в сушност да го ослободат Киев од таа влада. На тоа ниво тие се слични, меѓутоа имајте предвид дека е тоа сепак едно комуникацијско ниво. Под тоа има едни геостратешки интереси, безбедностни, економски, воени, политички, како сакате. И освен онаа паралела на изговорите зошто е таква позицијата едни кон други, други паралели не верувам дека може да се повлечат. Иако може би ова поляризација на јавното мислење ќе го направи светот, особено западниот свет, помалку толерантен за тие наративи. Може би се потешко и потешко ќе биде на Бугарија, односно на Радев, да ја објаснува својата позиција визави Македонија пред Западот. И веќе и нема симпатии предходно, меѓутоа тоа ќе стане се потешко и потешко, бидејќи едноставно е непристојно во ситуација каде на 500 километри од нас паѓаат бомби, вие да разговарате за тоа дали една мала земја на Балканот ќе ја пуштите да се стабилизира и да напредува или нема тоа да го направите под било каков изговор. И тоа е нашата можност во евроатлантските интеграции. Се разбира, тоа е прашање на наша умешност. Што се однесува до домашната
за домашната политичка сцена, да, ова е момент за може би да се размисли за поинклузивен политички диалог. Не знам дали тоа треба да оди до заедничка влада или не, сепак е тоа одлука на политичките елити, може би во моментот некоја партија каже не сакам да учествувам, тоа вие сетја се соочите со енергетска криза, со недостаток на пченица, јас сега ќе ви влезам во влада за да ви помогнам да го споделите товарот. Тоа е неодговорно, се разбира. Точно, така што се разбира. И да, ја мислам дека најверојатно ние таа шанса за унификација нема да ја искористиме, сепак под плаштот на ова што се случува. Старите партиски поделби и тоа како се живи во Македонија секој ден. Многу кратко, во една минута, како го коментирате подпишувањето на указот на Пендаровски и назначувањето на Фрчковски за амбасадор во Обединетите нации во Њујорк? Па, ова е преседан. Значи, до сега никогаш македонски амбасадор не е испратен на овој начин. И јас сум еден од оние кои што сметаат дека во дипломатијата, во армијата, во полицијата, во разузнавањето, треба да се води најконзервативно и треба да се избегнуваат преседани. Мислам дека ниту квалитетот на личноста, ниту моментот не одговара на оваа една тема и само додава на внатрешната поларизација и на внатрешниот наратив и истовремено му штети на човекот кој што го испраќаме во Њујорк. Значи, ние не го испраќаме онака како нели бабите што ни спраќаа прде на училиште да му блиснеме со вода и така натаму, меѓутоа сега ќе биде нештата ќе бидат многу многу полари, ќе се дополнително ќе се поларизира, дополнително ќе се вжешти и ќе го осакати на крајот на криштата затоа што сигурно дека и неговите колеги кои што ќе ги среќаат, прва работа што ги прави секој амбасадор кој ќе дое на своето место е да ги сретне сите свои колеги. Тие пред себе ке имаат, меѓу другото, подсетник каде што ќе пишува што се случило во Македонија и како тој бил испратен од овде, што не е една пристојна и убава работа за почеток на работата. И како што рекам, не сакам преседани. Мислам дека преседаните се лоши, преседаните не водат никаде и преседаните создаваат една несигурност која што понатаму сам тече и тече и тече. Така што овој потек, според мене, е недобро обмислен потек. Господа, многу ви благодарам за вашето вечерашно гостување во Само Вистина и вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Имајте пријатна вечер. Ајде.